Добро вечер. Одва денеска истражуваше како граѓаните го замислуваат просторот во близина на музичкото училиште. Тезгите кај Чинарот се заменуваат со унифицирани тезги. И годинава СВР превзема низа активности за превенција од употреба на пиротехнички средства. Поголем дел од градовите во Македонија загадени, охриѓани, дишат чист воздух. Во дневников и за најактуелните вести од светот и спортот. Започнуваме со најавите. Се средува просторот во близина на музичкото училиште. Граѓаните бараат парк и многу зеленило. Воздухот во поголем дел од Македонија загаден. Во Охрид до овој момент чист. Заложничка драма во Сиднеј. А Германија и Австрија против радикализација на исламот. Се уредува просторот до музичкото училиште Методи Патче во Охрид. Граѓаните задоволни од ова одлука со желби за негово пристојно уредување, со што повеќе зеленило. Од локалната најавуваат дека за брзо ќе обелоденат детали за тоа како ќе изгледа овој атрактивен простор. Се уредува просторот кај музичкото училиште во Охрид. Со неодамнешното отстранување на бараките започна активностите на локалната за уредување на едно од најфреквентните места во Охрид. Граѓаните кои ги затекнахме задоволни што конечно ќе се оплемени просторот во близина на гимназијата. Тие бараат детски парк, место за одмор, но и зеленило. Јас велам за парк, да. Би требало зеленило, зашто тоа е здравје за органите на човекот, за здравјето на луѓето. Јас мислам поотворена полуба за Охрид како град и така досега премногу згради се изградени, а тоа влија и во природата. Гледаме дека има магла повеќе, значи не се прочистува и ветерот. Просторот вака би требало некако во парк да се изгради, да заличи малце, да не е затворено ова улица, да не е затворена. Ја мислам треба да има парк, зеленило. Објектот е натрупано и секако е натрупано до се веќе. Од општина Охрид не откриваат што е зацртано во урбанистичкиот план за овој потек. Велат дека само просторот ќе го добие ликот кој го заслужува. Од општина Охрид денеска не сакаат да дадат детали за тоа како ќе изгледа овој простор. Тие ветија дека за многу брзо време ќе дадат детали која е замислата на локалната самоуправа за изгледот на овој атрактивен дел од градот. Да се надеваме дека локалната самоуправа овој простор ќе го оплемени и уреди по желба на граѓаните. Најавите се дека набрзо ќе се започне со градежни зафати за уредување на овој простор во Охрид. Тезгите на кои се продаваат честитки на площадот Крушевска република попладнево се заменаа со типизирани тезги. Дарвените, кои што според изгледот се еднакви, ќе бидат далеку подобри во поглед на претходно поставените. Закупците на тезги се побунија, не поради тоа што ќе добијат посовремени, туку поради тоа што никој не ги информирал. Охридските новогодишни тезги од денеска се унифициран лик. Имено попладнево беа донесени 5 типизирани тезги кои се со поинаков, подобар и помодерен изглед, изработени од масивно дрво кои би требало да се вклопат во целокупната новогодишна атмосфера. Ваквиот потек најде на реакција од страна на продавачите на веќе поставените тезги кои изразија незадоволство не од тоа што ќе добијат помодерни тезги, туку поради тоа што не биле информирани за промената. Сепак ваквите дрвени тезги кои според изгледот се еднакви, ќе бидат далеку подобри во поглед на претходно поставените, кои секоја година се надоградува од страна на продавачите на новогодишниот декор со пропратни елементи кои го губеа својот изглед. СВР Охрид и годинава се вклучува во превенцијата од употреба на пиротехнички средства. Упатуваат апел до младите да се воздржат од употреба на пиротехнички средства за време на престојните празници, но и до родителите да ги контролираат своите деца. СВР Охрид ке врши засилени контроли на сите кои што неовластено ќе употребуваат и продаваат пиротехнички средства. Биди звезда, не фрлај петарди. Каква ќе биде забавата, зависи од тебе. Честитки со разгледница, не со петарди. Се само дел од пораките со кои СВР Охрид се вклучува во превенција од употребата на пиротехничките средства. Секоја година во пресред на новогодишните и божикни празници, СВР Охрид во соработка со училиштата и Црвениот крст превземаат активности за информирање на учениците од основните училишта за потенцијалните ризици и опасности од употребата на пиротехнички средства. Нашата пракса во изминативе години покажува тенденција на намалување постојано на употребата на пиротехниката. Годиниве наназад во овој период некаде во просек имало над 10.000 петарди и разна друга пиротехника која што се пронаоѓа во домови, во деловни објекти, продавници.
казните за неовластена употреба на пиротехнички средства изнесува од 200 до 500 евра, додека за неовластено прирадување на огномет од 100 до 400 евра во денарска противредност. За родителот или старателот чие дете ќе изврши прекршок на овој закон, следува казна од 600 до 800 евра во денарска противредност. Потребно е да се делува врз децата, но и врз родителите, кои заедно со нас треба да придонесат за намалување на употребата на пиротехничките средства, додава Димовски. Во тој контекст е и нивната заложба заедно со нас како полиција да го дадат свој придонес во превентивното делување и на тој начин да придонесат во смалувањето на пиротехниката која и текако може да биде опасна по здравието, па дури и по животот пред се на младите лица. Најбитно е младите да се воздржат од употреба на пиротехнички средства за време на престојните празници, за да на поубав начин се прослават новогодишните и божикните празници. Охрид може да се пофали со чист воздух. Доктор Лидија Симоновска од Центарот за јавно здравје истакнува дека охриѓани дишат чист воздух и покрај тоа што единствен аеросегмент кој што се испитува е прашината од органско и неорганско потекло, бидејќи нема соодветна апаратура за испитување на чадот, сулфур диоксидот и другите тешки метали од издувните гасови. Охриѓани дишат чист воздух. За разлика од другите поголеми градови, како Скопје, Тетово, Кичево, Охрид може да се пофали со чист воздух. Во нашиот град чистотата на воздух се мери на 4 места – Детска градинка Јасна Ристеска, Автобуска станица, Медицински центар и ДОЕЛ Словен Билјана. Податоците од испитувањата на аероседиментот, прашина од органско и неорганско потекло, говорат дека воздухот во Охрид е чист и тоа под 100 мл аеросегмент од дозволените 300 мл на литар воздух во месец ноември. Загадување во Охрид е сведено на минимум. Зато, значи, загадувањето зависи многу од поставеноста на градот. Како е поставен градот во врска со климатските промени кои што настануваат во воздухот. Значи, градот е добро поставен. Доктор Лидија Симоновска истакнува дека чадот, сулфур диоксидот и другите тешки метали од издувните гасови не се испитуваат поради немање на соодветна апаратура. Но исто така наведува дека луѓето кои се греат на дрва и јаглен треба барем три пати во текот на сезоната да ги чистат своите оџаци. Ако имаме зголемено ниво на чад кај нас во Охрид и Охридската околина, а и Струга и Дебар, тогаш прво би луѓето што би осеќале печење во очите и дразнење во носот, а потоа доаѓаат плукните проблеми. Се надеваме дека чистината на воздухот во Охрид и во иднина ќе се користи само за споредба со другите градови. Да се надеваме дека и граѓаните на Охрид ќе се придржуваат кон поставените мерки за заштита на животната средина, додава доктор Симоновска. Се намалуваат цените на горивата. Со одлуката која што донесе Регулаторната комисија за енергетика од НОКЕСКА, цената на бензините и дизелот се намалува за 4,5, односно за 4 денари. Новата цена е утврдена врз основа на движењето на цената на суровата нафта на светскиот пазар и курсот на денарот во однос на доларот во изминатите 14 дена. Драстично намалување на цената на горивата. Бензините и дизелот од ноќеска на полнок ќе поевтинат за 4,5 денари, односно за 4 денари, одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Од полнок литар Евросупер БС95 ќе се продава за 65,50 денари, а Евросупер БС98 за 67 денари. Новата цена на евродизел ќе изнесува 56 денари за литар, на екстралесното масло за домакинство за 44,50 денари. Цената на мазут се намалува за 3,354 денари за килограм и ке изнесува 27,512 денари. Малопродажната цена на горивата во просек е намалена за 7,57%. Регулаторната комисија за енергетика ја утврди новата цена на горивата врз основа на движењето на цената на суровата нафта на светскиот пазар и курсот на денарот во однос на доларот во изминатите 14 дена. Со оваа одлука се врши намалување на рафинериските и на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 10,79%, односно за 7,57% во однос на рафинериските и на малопродажните цени на нафтените деривати утврдени согласно одлуката на Регулаторната комисија за енергетика на Република Македонија од 1.12.2014 година.
Се враќаме на локални теми. Дали и колку се почитува законот за задолжително носење на заштитни маски на домашните миленици? Колку е оправдување фактот кој собствениците на домашните миленици го потенцираат, дека милениците тешко ги прифаќаат и се навикнуваат на самите маски? Екипата на телевизија О2 на терен евидентираше колку се почитува законот и во разговор со стручни лица дојде до одговор колку фактите на самите собственици околу задолжителното носење маски на нивните миленици се оправдани. Колку граѓаните кои чуваат домашни миленици го почитуваат законот за задолжително носење маски на миленичињата? Она што екипата на телевизија О2 го сними на терен е дека собствениците на миленичиња законот воглавно го почитуваат. Но како и во се друго, и во овој случај има прекаршители на законот. Собствениците на поголеми попасни сорти на домашни миленици очигледно сакаат нив да ги шетаат без маска. Нивно оправдување дека милениците тешко или воопшто не може да се навикнат на носењето маски. Но доктор Ваня Стојчевски од ветеринарната амбуланта Тони со поинаков став по ова прашање. Обично многу лесно се навикнуваат. Првите неколку дена е малку потешко да дури да се навикнат кучињата, ден-два е малце потешко, после ги прифаќаат без никаков проблем. Оно на што реагираат граѓаните е стравот од можен напад од милениците кои собствениците ги шетаат без поводник и маска. Доктор Стојчевски објаснува што е најважно за да се избегне оваа појава. Најважно е како е воспитано, доколку е социализирано што е од мало и расите кои важат за поагресивни се покажува дека не се такви доколку се правилно социализирани. На крајот радува фактот што законот во најголем дел го постигнува саканиот ефект, но и статистиката на МВР која вели дека се казнуваат собствениците кои се затекнати во непочитување на истиот. Стручните лица велат дека покрај почитувањето на законот, пред се е најважно правилното воспитание, односно дресура и социализација на самиот миленик. Обштинскиот електромашински училишен центар Светина Омохридски е вклучен во проектот The Future of Mechanotronic, кој што е финансиран од страна на програмата Erasmus Plus на Европската Унија. Стручната обука ќе се одвива во Измир, Турција. Во нашето училиште ќе бидат испратени 9 ученици, кои што 2 недели ќе бидат под менторство на представници од партнер училиштата. Истакнува за О2 директорот Јане Цановски. 9 ученици од електромашинскиот училишен центар Светина Омохридски 2 недели ќе се обучуваат во Измир, Турција. Обуката е од областта на мехатрониката, објаснува директорот на ЕМУЦ Јане Цановски. Во овој проект The Future of Mechatronics сме вклучени и финансирани од страна на програмата Erasmus Plus на Европската Унија, додава директорот Цановски. Учениците ќе се под менторство и надзор на представници од партнер училиштата. Целта на ваквите обуки е до усовршување и дополнување на знаењата. Целите се многу бројни, учениците ќе имаат можност да посетуваат таа стручна обука во странство. Меѓу другото ќе имаат и професионална комуникација на полето на мехатрониката. Практичната настава ќе се изведува на англиски јазик, што дополнително ќе придонеси за зголемување на познавањето на овој јазик, вели директорот на ЕМУЦ Светина Омохридски. Оваа настава ќе се одвива кај партнер училиштето во Турција, кој има големо искуство во областта на мехатрониката, додава Цановски. Најголемата придобивка од овој проект покрај искуството со кое ќе се стекнат учениците е и изголемувањето на соработката помеѓу партнер училиштата. Добитот овој проект и мисламе на главна цел ќе биде проширување и продлабочување на соработката со партнер училиштата и воопшто на македонскиот и турскиот образовен систем. Нашето училиште преку ваквите проекти сака да постави темели за понатамошни иницијативи за една соработка и понатаму со партнер училиштата, истакна директорот на ЕМУЦ Светина Омохридски Јане Цановски. Во Дневников уште две вести од светот. 24 часови национален штрајк во Белгија. Откажани се сите летови на Бриселскиот аеродром, а парализиран е и железничкиот и градскиот превоз. Белгијците се незадоволни поради владините мерки за штедење и изголемување на возрастната граница за пензионирање. Австрија и Германија против радикализацијата на исламот. Во Австрија се воведува нов закон за исламот, додека во Германија антиисламистичкото движење Пегида протестира на улица.
24-часовниот национален штрајк во Белгија започна синоќа во 22 часот по локално време. Околу 600 летови се откажани само од аеродромот во Брисел. Аеродромите во Лиеш, Остенде и Антверпен исто така се погодени. Парализиран е и железничкиот и градскиот транспорт во земјата. Со штрајкот синдикатите протестираат против предвидените во следните 5 години кратења во секторот на јавните услуги, културата и транспортот. Незадоволството е насочено и против намерата на владата во 2015-та година да не менува индекс со кој се пресметуваат платите за да биде прилагодена со инфлацијата. Сообраќајот во Белгија е во целосен колапс. Запрени се возовите и авионите, а кон 24-часовниот општ штрајк на синдикатите се приклучуваат и возачите на автобусите, трамваите и метрото. Не работат училиштата, фабриките и фирмите. Во овие 24 часа, додека трае штрајкот, ниту еден авион нема да полета, ниту ке слета на Бриселскиот аеродром. Управата на аеродромот Шарл Роа претходно соопшти дека ќе бидат откажани сите полетувања, авионите што пристигнуваат ќе бидат пренасочувани. Белгијците се незадоволни поради владините мерки за штедење и изголемувањето на возрастната граница за пензионирање. Австрија со закон против радикализацијата на исламот. Додека во Германија антиисламистичкото движење Пегида протестира на улиците, во соседна Австрија напате нов закон за исламот. Целта на владата во Виена е да се спречи влијанието од странство врз муслиманите во земјата. Новиот закон за исламот треба да делува против радикализацијата на исламот. Вкупно, според податоците на Министерството за внатрешни работи, околу 160 наводни джихадисти од Австрија заминале во Сирија или Ирак. Новиот закон за исламот треба да донесе поголема правна безбедност за муслиманите и да помогне да се развие ислам со австријски белек. Представници на муслиманите пак се чувствуваат дека се ставени под генерален сомнеш и го критикуваат законот на чија обработка и сами соделуваа. Новиот закон за исламот треба да биде усвоен од парламентот во јануари. 10.000 германци се очекува да протестираат денеска во неколку германски градови во знак на протест против радикалните исламски организации, кои имаат се поголемо влијание на социјалниот, верскиот и политичкиот живот во најмојкната земја на Европската Унија. Но без разлика што е причината за протестите, тие се се помасовни од недела во недела, исто како што расте бројот на контрадемонстрантите. Членовите на Пегида велат дека тие не се насочени против никого, што ако се гледа низ призмата на нивните интернет сообштенија е точно. Германската канцеларка Меркел минатата недела директно го осуди насилството што произлегува од протестите, наведувајќи дека се гордее со германската политика на отвореност кон странците без разлика на нивната религија или националност. Во Охрид промовирана стихозбирката «Во твоја слава» од авторот Александар Трпески. Во книгата се воспева животот, се величи љубовта и човекот, најчовечното и најбожественото во луѓето. Врвните мудрости со кои што изобило во оваа книга се показател на зрелоста која што е достигнал авторот, истакна Смилен Умовски, член на литературниот клуб Григор Прличев. Промовирана стихозбирката «Во твоја слава». Авторот Александар Трпески за своето дело пред присутните рече: «Ова е книга која го слави животот и убавите моменти, но зборува и за искушенијата со кои секој ден се соочуваме». Промоцијата на стихозбирката «Во твоја слава» се одвиваше во 4 дела, 3 монолози, а во последниот дел се појавуваат повеќе луѓе. Книгата «Во твоја слава» е дело во која јас го прославувам животот, во која се сложувам со сите негови искушенија кои ги имав во минатото. Смилен Умовски, член на литературниот клуб Григор Прличев и член на Друштвото на писатели на Македонија, истакнува дека поезијата е сериозна работа. Тој искажа низа пофални зборови за авторот и додаде дека е горд што Трпески во својата стихозбирка ги воспева човекот и љубовта. На таква едноставност, тој успеа да даде врвна мудрост, иако љубовта е една основа врз која тој се надградува. Но нема да заборавиме дека оваа книга е зрела од мудрости. Книгата е насловена «Во твоја слава» затоа што во неа се опеани најчовечното и најбожественото во човекот, поточно љубовта како движечка сила. Сакам да имам само убави зборови за животот и да го величам, завршува авторот на стихозбирката «Во твоја слава». Професорите по физичка култура од Основното училиште Христо Зунов активно водат грижа за своите ученици правилно да се развиваат во текот на нивниот образовен процес. Реализираните предавања и прегледи од страна на кинезотерапевт, организирање на работни секции по спорт само го олеснуваат и подобруваат психофизичкиот развој на децата во ова училиште. Основното училиште Христо Зунов води голема грижа за успешно спроведување на предметот физичка култура за сите ученици.
Четворица професори им предаваат на децата от 5-то до 9-то отделение, а нижите от 1-во до 5-то отделение наставничките, кои ги водат паралелките. Благодарение на големиот труд што се вложува од страна на активот по физичко и здравствено образование, ние овдека, заедно со колегите и колешките од предмет, и од предметна настава и учителките од нижите отделенија, успеваме да капацитетот на спортската сала во цело се искористуваме, односно овдека во ова спортска сала. Секој ден има најмалу 14 часа по физичко, што значи дека максимална имаме искористеност и на спортската сала, и на спортските реквизити кои ги имаме во доволен број. Професорите по физичко образование се залагаат со правилни и навремени вежби децата правилно да растат и да се развиваат, како на физички, така и на психолошки план. Нова возраст тие брзо вишат и се развиваат, со што често доаѓа до деформитети на одредени делови од телото. За да ги заштитат децата од овие деформитети, поточно навремено да ги откријат, во училиштето се вршат прегледи и предавања од страна на кинезотерапевт. Ваквиот ангажман го поддржуваат и родителите. Професорот Крстески вели дека родителите барале да се извршат прегледи на сите ученици кои посетуваат настава во училиштето. А децата во овој период, кога се кај нас ученици, тогаш најбрзо растат и најмногу растат и при што доаѓа до деформитети. Веќе по наше барање на школото, во соработка со кинезотерапевт од Охрид, имаме и мерења и предавања. Меѓутоа, веќе сме во завашна фаза и на мерење на дечињата, малите, односно на од прво, второ и трето отделение, каде што се работи целосен преглед од страна на колеги и стручни лица за сите видови на деформации кои што се среќаваат кај децата. Во основното училиште Христо Узунов интензивно се работи на темата спорт, така што често се организираат меѓуотделенски надпревари, а функционираат и 6 секции, каде се опфаќаат 6 различни спортски дисциплини. Фудбалската екипа од ово училиште по победата и освојувањето на првото место на општинскиот надпревар, кој се одржа помеѓу сите основни училишта во градов, ги врши последните подготовки за надпреварите од зонското надпреварување, кое ќе се игра утре во Кичево. За сега се спремаме, полна пареја, селекцијата е веќе направена. Сега вршиме ги правиме завршните тренинзи и во вторник одиме, се надеваме на добар успех, да победиме, да видиме први. Таму ќе настапуваат сите првопласирани екипи од школите кои извојувале победа на општинските турнири во своите градови, а ќе ги има од градовите Охрид, Кичево, Струга, Битола, Ресен и Демирхисар, надополни професорот Александар Толески. Ракометарите на Металург на синокешниот надпревар од 11-тото коло на регионалната ракометна СХ лига пред својата публика во спортската сала Борис Трајковски во Скопје беа поразени од лидерот Веспрем 22-27, со што металурзите со пораз се простија пред својата публика за 2014 година. На денешното извлекување во Нион познати се двојките од најпрестижното клубско надпреварување Лигата на шампиони. Во најсилната кошаркарска лига НБА популарниот Коби успеа да го помине на некогашната легенда на кошарката Майкл Джордан на вечната листа по ентери во НБА лигата. Ракометарите на Металург на синокешниот дел од ракометната регионална СХ лига од 11-тото коло на стадионот Борис Трајковски беше поразен од лидерот на табелата од унгарски Веспрем со 22-27, односно 12-13 на полувреме. Темпото на играта во текот на целиот надпревар го имаше унгарскиот Веспрем, но македонскиот шампион Металург покаже уште еднаш дека е тврд орев, со што гостинскиот тим од Унгарија се намачи во целиот надпревар за да дојде до посакуваната победа во Скопје. Надпреварот, иако беше загубен за металурзите, македонскиот првак не се даваше. Неможноста резултатски да израдува својата публика, сепак скопскиот тим приреди вистинска атракција за љубителите на ракометот, со што ја крена публиката на нозе во спортската сала Борис Трајковски. На 5 минути до крајот на надпреварот, ракометна магија приредија Ренато Вугринец и Крилото Гјукики. Овој пат се работеше за двоен цепелин, со што љубителите на ракометот беа воодушевени од вистинското ремекдело. За унгарскиот шампион, ова беше 11-та победа поред, од исто толку одиграни надпревари, додека македонскиот шампион Металург има 4 победи и 5 порази, со што се прости со пораз пред домашната публика за 2014 година.
Утринава се одиграа нови 7 надпревари од најпопуларната кошаркарска лига NBA, каде гостите забележаа 5 победи, а додека домакините добија само 2 надпревари. Мајсторот на кошаркарската игра од тимот на Лос Анджелес Лейкерс, популарниот Коби Брајант, приреди вистинска мајсторија вчера вечер во Минеаполис, со што го помина легендарниот Джордан на вечната листа на поентери во NBA лигата. Популарниот Коби сега е трет на вечната листа со 32.310 поени и пред него се само Карал Мелоун и Карем Абдул-Джабар. Голден Стейт на гостинскиот паркет предводени од изворениот Стефон Кари, кој постигна 34 поени на овој надпревар, во продолжението во Нью Орлеанс, стигна до 16-тата победа едно по друго, совладувајќи ги со 128-122. Одлична серија приредија повторно Кевин Дурант и Расел Весбрук за 6 триумф на Оклахома во низа, каде пред домашната публика беше поразен Феникс со 112-88. На преостанатите 5 надпревари беа постигнати следните резултати: Мајами-Чикаго 75-95, Вашингтон-Јута Джез 93-84, Миннесота-Лос-Анджелес Лейкерс 94-100, Нујорк-Никс-Торонто 90-95 и Денвер-Сан-Антонио 91-99. Во Дневников, минути за временската прогноза. Еве ги параметрите за неделава. Почитувани, тоа беше се што подготвивме за првото издание на Дневникот на телевизија О2. Пријатно попладне ви посакува екипата на информативната редакција на О2.